Мислам дека во оваа војна покажува сериозна ранливост на хегемонистичката политика на САД. Тоа е првата работа која можам да ја забележам. Разрушени се многу стереотипи. Она што сакам да го напоменам е дека САД има над 800 бази во светот, над 7 стратешки команди во заливските земји, во сите речиси без исклучок имаат своји војни бази, војна инфраструктура и тие на некој начин беа гарант за безбедноста во овие земји. Сега по отпочнувањето на оваа војна, САД генерално важеше за земја која е недопирлива, која прави, по примерот со Венецуела, која извршува акција и сето тоа завршува лагано без никаква жртва. Сега Иран покажа еден сосема поинаков одговор и го разруши тој мит дека САД ви гарантира безбедност. Во овој момент заливските земји стануваат небезбедни именно поради инфраструктурата воена која има САД. И ако погледнете, во најголем дел овие напади кои се случуваат беа врз американските бази. И често кај нас во дискурс се зборува Иран нападна волку заливски земји, овие земји, овие, но најчесто тие не го перцепираат тоа како напаѓање на тие земји, кои тие напаѓаат воената инфраструктура. И овде прв пат можеме да кажеме дека САД покажа сериозна ранливост, дури и фактот дека ти ги празниш тие бази и ја повлекуваш целата војска од тие бази, а до тогаш биле представени како недопирливи, рушат еден мит на недопирливост и еден мит во кој што имаме една целосна доминација.